Почитувани гледачи, ви посакувам добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на контактната емисија Очи во очи. Денеска со мене Сања Савеска. Верувам дека во овој дозлив ден веќе сте пред ТВ екраните и очекувате темата на која што денеска ќе може да го дадете вашето мислење. Управата за јавни приходи постави рок до 13 септември кога граѓаните може да ги подигнат решенијата за присилна наплата на радиодифузната такса. Аналитата која што јавно ја објавија и е достапна на нивната веб страница има повеќе од 80.000 должници. Да го погледнеме прилогот на колешката Маја Васева, а потоа ја отвараме темата на која што денеска секако ги очекуваме вашите размислувања. Управата за јавни приходи објави листа на граѓани на кои им се заканува присилна наплата поради неплатени сметки за радиодифузна такса. Од 500.000 лица, колку што број регистарот, над 85.000 се најдоа на листата, што значи дека секој шести граѓанин во земјава е должник. Од УЈП ги повикуваат обврзниците наведени на листата до 13 септември да ги подигнат решенијата за присилна наплата во нивните простории. По објавата во службен весник на РМ, ке се смета дека е извршена уредна достава на решенијата за присилна наплата на радиодифузна такса од листата објавена на веб страницата на УЈП, а сите евентуално негативни последици кои би можеле да настанат од неподигањето на решението и спроведување на постапката за присилна наплата, ке ги сноси обврзникот за радиодифузна такса. Сообштуваат оттаму. Вкупно на 85.790 должници од целата земја може да им биде блокирана банкарската сметка. Во претходните бранови на присилна наплата, граѓаните се жалеа дека двојно им се наплаќа заради радиодифузна такса. Проблемот се лоцираше во непрочистениот регистар на обврзници. Народниот правобранител во ноември минатата година реагираше дека во поедини случаи македонската радиотелевизија незаконски ја наплатила таксата и дека не им ги враќа парите на граѓаните кога ќе се утврди неоснованоство на платата. Според омбудсманот, радиодифузна такса им се наплатила на иселеници, приматели на социјална помош, хендикепирани лица и бездомници. Од македонската радиотелевизија вела дека регистарот редовно се прочистува и дека се бришат лицата онаму каде се исполнети условите. Наспроти обврзниците за радиодифузна такса, МРТ и понатаму се јавува на листата на должници на УЈП за доспеани и неплатени обврски. Според последната листа, МРТ должи над 1 милион евра за данок. Тоа беше прилогот на колешката Маја Васева, кој секако повторно ќе имате можност да го погледнете во дневникот во 17 часот. А темата на која што денеска го очекувам вашето размислување, Управата за јавни приходи ќе блокира 85.790 сметки за радиодифузна такса. Скапа такса или лоша програма? Но оваа тема секако дека ве очекувам на двете телефонски линии, кои веќе добро ги знаете. Дали веќе може би имаме некого? Ало, добар ден. Добар ден, повелете во програма, сте ве слушаме. Гледачка, па дали УЈП ќе блокира, сигурно дека ќе блокира. Дали е тоа скапа такса или лоша програма? Па слушајќи што се случува во околните земји, во Хрватска, Србија и така натаму, имам представа, односно сум со во сознание дека ние немаме скапа радиодифузна такса, што значи дека не ја оправдувам. Ја само кажувам дека нашата не е скапа колку што е нивната. Лично јас сум се залагала и се залагам државата да биде таја која ќе го покрива овој сервисот македонска. Се извинувам, телефонот веќе ми откажува. Државата да го покрива овој дел. И сега очекувам, бидејќи нели Санта Аргирова дојдена како директор во македонската радиотелевизија, да направи некој чекор кој што ќе биде поразличен, тоа и се чека од неизе, да се залага да едноставно оваа радиодифузна такса некако им се симне од грбот на гледачите. Идете поздравена толку од мене и секој е добра. Ви благодарам за јавувањето, продолжувам понатаму со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушаме во програма. Ако ја се прашувам, сметам дека таксата не е мала, него е голема. Да е 100 денари, секој ќе ја плати, никој нема да тупи. 120 денари, 2 евра, да речеме таа до некаде. Од друга страна се прашувам, ало, ме слушате? Да, ве слушаме, продолжат. Од друга страна се прашувам, дали сите ја прашуваат, дали сите ја плаќаат, дали по запада може да на албанци се плаќаат сегде или само ние. И трето, би сакал, значи, програмата да биде, нека си имаат тие реклами. Значи, без реклами не може да остане. Зашто да плаќа државата? Што има со тоа
да, ова. У друга страна, мислам, голем товар е тоа и дури се прашувам зошто на струјата, на сметките се даваат и сметките од улично осветление, тоа е сепак уцена. Значи, шо има општината со ова со улично осветление и Елвана? Тоа треба се наплати општината, а не значи, во насока на тоа сум, значи, да ти даваат реклами слободно, нека се даваат реклами, нека се намали таксата од 200 на 100 и 120 најнугу и толку, и нека се намали бројот на вработени таму. А од друга страна нема ништо, никаква корисна емисија нема, да речеме курсеви англиски, нешто за деца, за преминување преку улица, за возрастни, за против дрогата, нема такви емисии, значи нешто корисно за поправки, нешто за дома, за кола, за било што, никакви нема емисии во живо, тоа е најголем хендикеп, нема емисии од терено, живото, тоа што дава, да речеме, Српската, Хрватската телевизија, Бугарска телевизија. Едноставно си седнале таму, си се наместиле таму и си ужива. Ви благодарам за јавувањето. Ние ќе продолжиме понатаму. Дали имаме гледач кој што сака да даде одговор на нашата денешна тема? Да. Повелете во програмот. Добар ден, љубав ден. Добар ден и вам. Макар што е врнежлива, ма нека е добро и позитивно. Еве вака ја се јавувам од Велес, не е битно кој. И одмало за темата блокирање на сметката. Ништо чудно од оваа влада, ништо чудно што може да ми се случи. Јас сум една од тие што не плаќам и немам намера да платам. Нека стопираат, нека блокираат, се нека прават. А за да гледам и за да платам, треба да имам програма, што навистина ќе ја гледам, што навистина ќе ми го повлече вниманието, дали тоа било политичка, дали тоа било било какво. Важно, делам буквално, македонската телевизија е катастрофа, што значи дека немаат право и не можат. Само јас ќе кажам една работа и еден апел до војнарод. Малку му е на војнарод. Му треба уште, баре уште 10 години да владе ваа банда. Лоша банда и да останеме и без струја, да живееме на свеќа, мислам дека тогаш ќе се освести Македончето и седовека дома, седиме пред телевизорите и се кажуваме јаки и силни, ќе биде вака. На улица. На улица, ако сакаме да не плаќаме, бидете поздравени. Благодарам за јавувањето. Го пак е блокирал 85.790 сметки за радиодифузна такса. Скапа такса или лоша програма? Се слушаме ли со следниот гледач? Добар ден, Сања. Добар ден, поверете во програма сте. Е, вака. Јас, мене ме интересира дали сам 85.700 нека бидат, парите им палат за изборите. Затоа се блокира. Јас не, само знам дека постои македонска телевизија, ама не ја гледам. Гледам 24 вести и Телма. Искрено речено. Тоа ме привлекуват и готово. Македонска телевизија, ама не ми ни помислувам. И зашто да плачат? Со моите пари да водат кампања, не ли? Е, не може. Не плачам, па нека ме тижат. Благодарам многу и пријател. Ви благодарам и вам за јавувањето. Се слушаме ли со следниот гледач? Наво поздрав. Повелете во програма сте. Вака. 85.790 јадници ќе бидат сега блокирани од УЈП. Од тие 85.000 ја верувам дека добри 70% ќе се искачат со платени сметки заради тој непрочестен регистар. Два пати до сега така ми имаат направено, два пати им носам во телевизија сметки дека ми се платени, па ме препраќаат после во УЈП во главната зграда, таму да ги покажувам по некои тоби, па да се деблокира, па ликчето ќе ти го дадат, па ајде трчај у банка, па банка да ги ти каже од утре ќе бидеш деблокиран. Значи тоа е жива малтретажа на граѓаните и ништо друго. Пари фалат на луѓето сега. Изборите се ближат, сега требаат парички. Меѓутоа, на овој начин пари не се собираат. Таксата е прескапа за програмата што ја нуди оваа телевизија, иако ја нарекуваме државен сервис, тотално ориентирана према ова багра што е на власт, и програмата е катастрофална. Лоша е премногу убав збор за да се каже каква е програмата на македонската телевизија. Никој не сака овде да го гледа Аминта Трети,
И никој не сака да гледа емисии од праисторијата. Сака образовна програма, сака да гледа научна програма. Е сега Санта Аргирова што дојде да даде некои насоки нели во врска со емисиите кои што ќе треба да се емитуваат. Очекуваме да видиме и дебати помеѓу политичарите, конечно да го видиме велелепниот ДПМНовски лидер да излезе на една дебата и дуел со представниците од опозицијата. А иначе ова од овие 85.000 доколку пак се најдам и им кажувам и апелирам до сите. Сите што ќе се најдат по втор пат да треба да плаќаат од УЈП сметка, сите кај јавниот правобранител, ако тој само известува и дава известувања колку луѓе предале, сите на суд, тужете ги телевизии, тужете ја телевизијата. Мора оваа држава правно да профункционира. Вака веќе не се трпи. Благодарам на време. Ви благодарам и вам за јавувањето. Продолжуваме со следниот гледач. Се слушаме ли? Добар ден. Добар ден. Повелете во програмот сте. Па, ако споредиме со европското искуство, и во Европа има јавни медиумски сервиси, исто има ваква јавна давачка, значи некаква си радиодифузна такса. Е сега, ако се стремиме кон Европа, треба да биде пракса и ние да правиме како нив. Ако не, нека се укини и медиумската куќа и таксата. У ствари се шо е македонско, нека се укини. Немам јас ништо против, ако народот така одлучи. Е сега во однос на програмската политика на јавниот медиумски сервис, а тоа е сега под контрола на опозицијата. Ако не чини програмата на тој медиумски сервис под контрола на опозицијата, тогаш не ни чини опозицијата. Зато и валјда бегаат од избори. Не знам. Благодарам, пријател. Ви благодарам и вам за јавувањето. Ние ќе продолжиме понатаму, секако го очекуваме следниот гледач. Дали веќе имаме некого на линија? Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Дали ќе да. Вака, УЈП ќе блокира и така да там. Дали е скапа? И скапа е и лоша програмата. И скапа и лоша е програмата. Ајде во програма. Ви благодарам. Искапа и лоша програмата. Јас сакам да напоменам некои работи што ми се случија неде со таа телевизија. Значи, имам во фамилијата три сметки. На времето тројца да плаќаме, со не логички не е можно. От тие тројца, давајцата, значи, спирни живе едни во Скопје, со свој стан, со свој местно живење, а со черката постоживеја и на мене и оптеретиле сметката и се залеве до телевизија со препорачани пратки, со документација дека не живе еднио на адреса. Меѓуто, до ден денешен, децата се се усте должни на сметките во УЈП. И кога и кога и како ќе се реши тој проблем. Тоа е една работа што сакам да ја напомнам, а друга работа вака. Дали УЈП исклучиво се грижи само за таа пуста телевизија македонска, која пари треба да ни дава за да ја гледаме, а не да даваме. И пошто сега скоро сите плаќаме кабловски телевизии, па гледам на одредени таму програми, има клуч, значи заклучена е таа телевизија и не можеме да ја пратиме. Затоа велам, ако веќе пратиме телевизија преку кабловска, нека ја заклуча на ТВ и ако сакам да ја гледам, да си доплатам. А не однапред амблок да плаќаме пари. И друго, ако може да кратко да не... Бидете само кратки, да имаме простори за останатите гледачи. Повелете. Уште малце, да ве молам. Уште една секунда. Повелете. Вака. Јас, мене ми должи, на пример, фирмата во која работе 2000 евра на исплатени плати и 2 години пензијски стаж. Ако не е темата таа. Зошто УЈП не урегира тука? Иако имам судски пресуди. Доколку тоа беше се, јас ви благодарам за вашето јавување. Ние ќе продолжиме понатаму. Зборуваме денеска на тема Управа за јавни приходи ќе блокира 85.790 сметки за неплатена радиодифузна такса, скапа такса или лоша програма. Што вели следниот гледач? Добар ден. Добар ден. Криминал. Криминал невиден во страна на Министерството за финансии. Криминал. Тортура према граѓаните, према луѓето во Македонија, према сите. Оде добива само Министерството за финансии,
банките за една блокада, за блокада на плаќа 1500 денари, праѓа сметки кај мене, например. Јас сум живеал на предходна адреса и на три места ми идат. Сино живеат со мене и на него име ми идат. Не го знат името Миленче Кучен, се не го знат името и на него име ќе напишат. Кај ги наоѓат податоци, што ги наоѓат, ова не видам нешто, нешто чудо, нешто, некој криминал. Меѓутоа, македонска телевизија, нажалост, македонска сигнал, нажалост, ова телевизија е парниска, не е македонска. На македонска телевизија не можеме да видиме како што се ни забава, ни поушни програми, ни некои културни манифестации, но друго така како што и други имаат телевизии кои се од политичките партии. Меѓутоа, на канал 5, искрено да ви кажам, гледам, например, Звездите на Гранди, така натаму. Но ова македонска телевизија, таа е партиска, све, ништо не е кажено, реалноста во политиката, во стојбата, кај нас. Све се прикажува нешто позитивно, а меѓутоа све негативно. Значи, ово е криминал, ово е, нажалост, за граѓаните. Замислите тоа што има 2000 денари, 3000 денари социјална помош. Ќе му дојде сега блокада, а ти 80.000, по 100 нека дури секој. Ови се, ови е кражба. Значи, на оно што има 2000 социјална помош. 1500 денари само се му треба да го блокират. А колку го задолжи таму, не дај Боже, без леп некој ќе остане. Ово е криминал. Треба да се укине таа такса, ни дина се не плаќат. Имат како сите телевизии, јас и таа телевизија не гледам, нажалост, наша македонска, затоа што е партиска, не е македонска, партиска е, како што реков, нека укине телевизијата, како што се претходно, нека ми исклучат тој канал, не може да го гледам никош. Не можам да плаќам на три места, а ние сме се место во еден телевизор гледаме. Не гледам один уж три телевизори. И нека гледаме телевизијата на македонската телевизија. Ви благодарам, ова нека биде за директорката Полука, мислам дека не е незина вина, а тек сега дошла. Овие се блокади од преходната, од предходната директор, односно од сегашната власт и гражданство министр за финансии. Мислам ќе продолжат и така со диктатура на луѓето, со извршители, со блокади на све, на сметки, се додека не се смени нешто ова криминална власт. Ви благодарам за јавувањето, ние ќе продолжиме понатаму, веќе не очекува и следниот гледач. Добар ден. Ало, здраво, Сања. Поздрав. Вака многу ги пуштате да зборат овие гледачи со овај македонска телевизија. Еве, ја баш денеска у банка да земем пензија, да ви кажам, Стопанска банка. Толку е направено со овај телевизија. Па дај бре, овај, Сање, ако е, например, било тамо морало да се плати, дали е данок, дали што, па ставете га од пензија у плати и да се знае ке се плати. А не овај на една куќа по 3-4 сметки и ми е многу криво. Некои платят, некои не платят. Е, па ја дужна ли сам да платам и да се тресам да ми дојде извршител на врата, а некој да не плати со поголема плата. Затоа овие работи нека се расчистат, да не мешат баби и жаби, да не мешат овога онога, да се расчисти за овај телевизија или да се стави таму тај каблоска или што ќе биде и да се знае, знае телевизија. А не на пример сега и чекчето таму да го платиш па 20 денара, другото чекче 30 денара, оно ти искочи дјавол и по. Еве на пример да одбиле за овие нели за поплавите по 300 денара и народ се буни. Слушај, реков да ви кажам. Дај Боже, нека одбија не по 300 денара, и по 1000 нека се одбијат, нека се помогне на тај народ, али нека иде у прави рухи да знаемо дека е стварно за тај народ, а не да се крадне, па чеки го војна што личи, па стварно више и задоане, треба малку да се поведе сметка. Или сите ќе плаќамо, или никој да не плаќа. А не половина плаќа, половина не плаќа. И за тој да се расчисти убаво што сте во овај тема поставиле, дај Боже уште пати да го поставите да се поновува и да дојде до главата на некој, зашто народот стварно страда. Страда и ќе страда уште повеќе, утре ќе ни натрпат нешто друго и ќе ни дое извршител на врата. А дај ги нашите плати по 2 години 3 што останамо, што народот неќе да се враќа назад. Ти се враќам бе, ајде нека ми ги даат платите. Еве, нека ми дојде на врата извршител да рече, еве Господи, изволте, платите, тамо ДИП доприноси, што ти е заостането, еве ти плаќамо. И секоја чест, па се ќе плаќамо што треба. Поздрав, Сања, за наубаво, поздрав. Ви благодарам за јавувањето, продолжуваме понатаму. Дали се слушаме со гледачот кој што не очекува на другата линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Па, УЈП блокира, ке блокира, ке блокира, тоа те прости зборови кои се вициди. Значи, тие ке блокира секого за една, за една, за еден месец такса ке му искочи на човек дјавол и пол. Не го прашува дали има, дали нема, дали гледа телевизија. Еве, јас, например, би предложил да ме исклучат од мојот телевизор да не може да фаќа програма на она македонска телевизија. Никогаш не сум ги уклучил.
и таксата е и голема, што рекоа повеќе, и програма нема никаква, тоа е точно. Но сега да се надоврзам на првата гледачка, само за информација да ја кажам, дека во Србија веќе година дена не се плаќа радиодифузна такса. Ако не е знаела, нека се распраша, ако не верува на мене, и сите да знаат дека во Србија веќе година дена и повеќе не се плаќа радиодифузна такса. А имаат фантастична програма како сервис на граѓаните. Овде кај немаме што да гледаме. Ти да рече на Аминта Цети, не сум чул во живот, ти сум учил во школа. Не сум полуписмен. Ама некој човек кој е забеган, сака Аминта Цети да го запознаеме сите во Македонија. Секоја чест нека му биде. Исто така се чудам како може некој што е за власта, нашански кажано, за Марове, да ја брани радиотелевизија и да вери дека е добра и дека треба да се плаќа. Абе, како се така забегани луѓето, не можам да сватам. Па подобро да не се јавува, да не зборува глупости, бидејќи сигурно некој го препознава, исто како што и мене ме препознава. Сметки, значи, не треба да се плаќаат, треба да се укине. Санта не може ништо да направи, таа не е тука за таа работа, а народот може тоа да го направи. Исто така народен правобранител има многу малко вртување. Тој само декларативно ќе каже да се знае дека работи и не може понатаму да оди никако да земе и да застапува еден таков човек кој е блокиран, а не треба да биде блокиран. Ви благодарам и пријатно. Ви благодарам и вам за јавувањето. Секој има право на своје мислење во емисијата. Некој е за, некој е против. Ние сме тука да ви дозволиме на сите да се искажете во овие 40 минути кои што ги имаме секој ден на програмата на телевизија 24 вести. Велам добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете во програма сте. Дали се слушам? Да. Видете, кај мене е проблемот чисто што гледам цело село не добива сметки, а у другото село пола, у третото село или реон добиваат по тројца во семејство. Е сега УИП не знам од кого ги зема податоците, а врши присилба. Е сега тие што ги добиваат сметките, не плаќа ради тие што не ги добиваат сметките. Нема ни сметки, не се ни регистрирани сигурно за да добиваат сметки. Толку. Ви благодарам за јавувањето, кратко и јасно. Продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Па како прво и прво, ова не е македонска радиотелевизија, тука е радиодифузна такса. Јас не знам со што се обвинуваат македонската радиотелевизија за цело ово, за се тоа. Мисля, че ни парите не ги зема само македонска телевизија, има още неколку телевизии кои ще влечат известен процент од овие пари. Радиодифузна такса, има Совет за радиодифузија, колко што знам јас, формиран во владата ли е, владин ли е, чие, како е, не знам како е. Најдобро е да е независен, меѓутоа кај нас се владино, пак може е и да владим. И ете си прав вака како што се прават. Иначе јас сум редовен плаќач, не би сакал да бидам вбројен во овие, не е. А не ми е исто така по волја што се случува, што се плаќа таксата. И бар поради тоа што треба да се плати уплатница, како што коца 35 денари. Покрај тие 190 денари, уште 35 денари треба да платиме уплатница за да ги подмериме трошоците, што е една петина од вредноста на таксата, на месечната такса. Така да имам право народ, некои го добие, половина да добие. Платят, знаете, така, мислам, имам, платат, меѓутоа не платят, револтират и од ето програма од едно друго мисла дека тоа влијае на тоа. А половината се може на вистина социјалци и така нешто, и таа ставка е доста голема за нив, мислам, знаеме во која ситуација сме.
по моје би требало да се укинет како случај како во Србија и државата треба да бригаје за радиодифузниот сервис, за радиодифузната такса, а не граѓаните. Граѓаните треба да си платат ете каблонските телевизии, што ја знам, некои сателитски, таму додатни програми и не знам уште шо. Ви благодарам за јавувањето. Ке продолжиме понатаму да слушнеме што останатите гледачи ќе кажат во однос на денешната тема. Управата за јавни приходи ќе блокира 85.790 сметки за неплатени радио, за неплатена радиодифузна такса, скапа такса или лоша програма. Кое е вашето размислување? Повелете. Добар ден. Добар ден. До вас во студиото ви посакувам убав ден и покрилој врнежлив ден. Едно е најасно, значи законот е изгласен и таа е јавна давачка и таа мора да се плаќа. Тој што не сака да ја плаќа, токму така ќе се соочи со оваа санкција од Управата за јавни приходи. Што е тука симптоматично во врска со сето ова, со плаќањето на радиодифузната такса? Значи, порано се пристига фактури за пристигање на платување или сметки, ама сите тие беа не евидентирани од страната на МРТВ, туку од страна на МВР. Јас благовремено, пред известно време, кога ми пристигна, бидејќи мојата мајка беше ослободена, и во фамилијата, кога има некој ослободен, нема плата да плати никој радиодифузна такса. Тука УЕП го прекраши законот за лични податоци. Јас се обратив до дирекцијата за лични податоци и што се случи, само не добив никаква сатисфакција, наводно дека бил санкциониран офицерот за лични податоци во МРТВ и толку ништо. Значи, не ми дадоа правна полука, јас каде тоа можам да го остварам, веќи нели сум оштетен. Моите податоци се пуштени во сообраќај, значи злопотреба на личните податоци. Што сакам да кажам? Значи, след ова ќе биде залудно. Таксата не е скапа како такса, но сето тоа треба да се направи транспарентно и да се знае кој се, да се прецизира точно со закон, кои се прават обртките на тој што треба да биде семејство како образник. А сите проблеми кои што настануваат, еве гледаме и многу ревокирани граѓани, дали сакаат да ја гледат или нема да сакаат да ја гледаат, тука се гледа нашиот ментален склоп. Во суштина, ако ние не сме задоволни или се нарушени нашите права, треба граѓаните ние да се организираме во граѓански сдруженија, па да си ги бараме нашите права пред надлежните институции. А вака само можеме да зборуваме во празно и ништо од сето тоа. Значи, тоа ќе се оди така, се додека народот не потегне граѓанска иницијатива за разрешување на нивните прави обрски. Благодарам, толку за мене. Ви благодарам за јавувањето. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Дали се слушаме со следниот гледач? Да, се слушаме, се слушаме. Да чуеме што ќе кажете вие на денешната тема. Сакам да прашаме, дали УЕП е правно лице за да може да извршува наплата на овие такси од Македонска телевизија. Македонска телевизија е правно лице и таа треба да пушта фактури и да се наплаќа, а не УЕП. УЕП е јавна институција која што наплаќа даноци. Само толку. Ви благодарам за јавувањето. Вие бевте и последниот гледач за денешната Очи во очи. Верувам дека многу од вас сакаа да се јават и да го кажат собственото мислење, но сите вие кои што денеска не успеавте, утре повторно во редовниот термин имаме нова тема, секако простор за сите вас кои што сакате да бидете дел од оваа емисија. Останете со програмата на телевизија 24 вести, секако проследете го централниот дневник во 17 часот. Од мене пријатно.